Стефан Мешовски е студент на Медицинскиот факултет во Штип. Тој е еден од 80-те волонтери од Универзитетот Гоце Делчев кои освен на пунктот во Штип помагаат и во Охрид, Битола и Куманово. Стефан се пријавил да волонтира бидејќи сака да помага, а смета дека искуството што ќе го стекне тука е непроценливо. Вели, важен е контактот со луѓето, да им се помогне да го надминат стравот, а кога се сака, не е тешко да се усогласат обврските меѓу волонтирањето и учењето. Идеме 6 до 7 часа, дур се раздужиме, дур ги исчистиме работните места и слично, но сепак сѐ што се прави за човеково добро, мислам дека дава мотив за уште повеќе и повеќе да се вложиме во она што го изучуваме. И неговата една година помлада колешка Сашка Јованчевска го дели истиот ентузијазам, посебно што поради пандемијата голем дел од наставата мора да се одвива онлајн. Јас секој ден овде учам, се надевам дека ќе научам многу нови работи. Имам секако колеги постари од трета, четврта, пета и шеста година. Можам да учам многу работи од нив, секако и од лекарите, од медицинските сестри, од целокупниот персонал. Инаку на вакциналниот пункт во Штип и здравствените домови од истокот вакцина примија веќе околу 13.000 граѓани, а според најавите од наредната недела почнува вакцинирањето и на вработените од приватниот сектор. Од заинтересираноста на работниците ќе зависи динамиката на имунизација.